Во рамки на 16-тото коло на Првата ракометна лига, а во рамки на групата А, екипата на Металург Раја доживеа голем пораз од Мултиесен со резултат од 19-29, додека пак Кичево забележа триумф против Овче Поле од Свети Николе на домашен терен со тесен резултат од 22-21. Кај домашниот тим се истакна Стефан Стефановски со пет гола, додека пак кај тимот од Свети Николе тоа беше Димитар Минов кој постигна осум гола кои не беа доволни за триумф. Иако на домашен терен немаше сили да парира на Еврофарм Пелистер 2, кој со 24-40 забележа уште една висока и убедлива победа. Ненад Бели Стојановски го водеше тимот од Битола до голема победа со девет гола, кај домашниот тим се истакна Моисие Тасески со 10 реализации. Во оваа група Битолчани се први со максимални 26 бодови, Мултиесен се втор со 19 бодови, а на дното е Струмичка Астерион со четири бодови. Ракометарите на Текстилец Угода на домашен терен во Штип забележа нов голем пораз откако загубија со високи 28-35 од ракометарите на Драчево. Штипјани парираа во првиот дел од мечот и се играше гол за гол, кога Драчево се обидуваше да се одлепи при 7-10, а потоа и при 12-15, а на полувреме имаше 13-16. Во вториот дел разликата се зголемуваше и конечниот исход во Штип беше 28-35. Кај Текстилец најмногу се истакна Јован Атанасовски со седум гола, кај Драчево со 10 гола се истакна Ѓорги Дука. Реми на ланскиот Суперлигаш Вардар Неготино и Младост од Богданци, откако двете екипи одиграа 30-30. Гостинот од Богданци отвори одлично кога имаше серија 0-6, а потоа и 2-10. Потоа тимот од Неготино се разбуди, заигра подобро и на полувреме имаше негатива од 13-17. Во втори дел одново Младост имаше постојана разлика од три до четири гола, пошто Вардар Неготино влезе во серија и дојде до 28-28, па во финишот од мечот двете екипи постигнаа по два гола за 30-30 и поделба на бодовите. Мирослав Митевски со 13 гола беше најдобар стрелец за домашниот тим, но и на самиот меч, а пак кај гостинот од Богданци се истакна Димитар Пеев со шест реализации. Македонијан Ѓорче Петров без проблеми со 25-36 го декласираше Фенерџијата Преспа Вардар. Лидер во групата Б сега е Македонија Ѓорче Петров со 23 бодови, Младост е второ со 22 бодови, 21 има Драчево кој е трет, по 18 бодови имаат Вардар, Неготино и Скопје, а пак Текстилец од Штип е претпоследен со само четири бодови.